Православните христијани утре го слават споменот на 40-те маченици од Севастија. За овој празник се врзани и многубројни народни обичаи, главно поврзани со бројот 40. Во Разлошко, Пиринскиот дел на Македонија, например, секој требало да направи 40 метанији пред Господ, од полето да донесе 40 прачки, 40 билки и 40 ракови од реката. Во Штип традиција е да се оди на Исарот, од каде се фрлаат по 40 камчиња кон Брегалница, а дома се прават 40 тиганици за јадење. Сепак верската конотација на утрешниот празник е во чест на мачениците кои одбиле да се поклонат на идолите Незна Божички. Овој празник е по повод маченичкото загинување на 40-те маченици младенци во 320-та година од Севастија кои не сакале да се поклонат на идолите Незна Божички. Бидејќи сите тие биле младенци, во нивен спомен, секоја година, барем овде во Штипе, обичај да младите кои склопиле брак во текот на годината, на овој ден го честуваат овој празник како своја домашен празник и се собираат и го слават. Инако обичај кај нас во Штип е да се искачуваат на Исарот, тамо се наоѓа црквата Свети Архангел Михаил, ја посетуваат црквата и така и започнува пролетта во секој случај. Во Штип овој верски празник има долга традиција на славење, а најмногу го празнуваат младите брачни парови. Сите младенци кои стапиле во брак, односно се венчале во изминатиот период од младенци до младенци, доаѓаат ден пред самиот празник младенци во соборниот храм Свети Никола, ние ги покануваме со писмо, ги донесуваат своите венчални свеќи, ги палат и вршиме молебен за нивните.